Градоначалниците од Југоистокот се информираа за проектите од регионалниот форум и дадоа зелено светло за избраните проекти од граѓаните да се достават за финансирање од Швајцарската агенција за развој и соработка. Фактички, градоначалниците на 10 општини на последната седница на Советот на Југоисточниот регион ја потврдија листата, а Центарот за развој на регионот ќе ги достави трите проекти, од кои еден ќе биде финансиран со грантот што Швајцарската амбасада го додели за Југоисточниот регион во висина од 90.000 швајцарски франци. Станува збор за проектите со еден допир поблиску до регионот, со кој се планира воспоставување современа технологија, односно поставување информативни табли на допир со седа туристичка понуда во овој дел на државата. Вториот проект е метеостаници за заштита на земјоделските култури и животната средина, со кој се планира софтверски метеостаници кои ќе ги регистрираат повеќе параметри, а земјоделците ќе имаат јасна слика околу можните болести. Третиот проект е настоен биопелети, со кој се планира да се поттикне користењето на биомасата, односно земјоделскиот отпад, за производство на енергија. Во проектот Одржлив, инклузивен, рамномерен регионален развој, кој што е финансиран од Швајцарска амбасада, кофинансиран од Министерство за локална самоуправа, една од активностите е грантова шема за сите осум региони. Грантовата шема се дели според степен на развиеност на планските региони, вкупната сума е 842.000 франци, од кои што според степенот на развиеност на регионите, некаде околу 90.000 франци отпаѓа на југоисточен плански регион. Во рамките на грантовата шема и начинот на кој што се избираат проектите, Швајцарска амбасада и Министерство за локална самоуправа поттикнуваат одбирање на идеи од самите граѓани, затоа ги организираме регионалните форуми, затоа што тие најдобро знаат што е она што е потребно. Она станува збор за поддршка на инвестициски проект од областа на животна средина, социјална инклузија, туризам и бизнис инфраструктура. Само еден од трите проекти може да биде финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка и Министерството за локална самоуправа преку проектот Одржлив, инклузивен, рамномерен регионален развој, за што Швајцарската амбасада доделува 90.000 швајцарски франци. Инаку на самиот старт граѓаните од југоистокот предложија вкупно девет концепти како основа за изработка на проекти кои се од регионален интерес.